Počitovan ambasadorke na Ukrajina Larisa Dil. Dozvolite mi na ovaj način da me pozdravim i da se vključam na konferencijata dve godine heroizam organizacija na ambasadata na Ukrajina u Skopje. Počitovan predsjedatel Republike Severne Makedonije. Počitovan je visoki gosti členu vlada i sobranijet. Vaši ekscelenciji, dragi prijatelji. Teško navodja čovjek se odvetni zborovi za godišnjina od tekovna vojna i čovečko stradanje. Vojna za koja misliv mi deka je završena prikazna na evropsko tlo. No sepak, tok mu poradi hrabrijot ukrajinski narod, ima me čovečka obrska da razgovara me. Da ja izrazi me glasno našata podrška, da prati me poraka deka smo pokraj niv, deka ne smiri zaboravile i deka se vo našite misli. За да продолжат да бидат толку горди и да пружат отпор при чувањето на своето. Северна Македонија состо стоеше и ќе продолжи да стои покрај Украина, се додека е тоа потребно. Но ние, како Северна Македонија, но и како народи кои живеат тука со векови, точно знаеме што значи да се бориш за слобода. Точно знаеме што значи да си на правата страна на историјата. Затоа се приклучиваме кон санкциите и надворешната безбедностна политика на Европската Унија. Затоа обезбедуваме помош и подршка на сите возможни начини на кои ќе сметаат дека им е потребно. Затоа нашата подршка на Украина и украинскиот народ ќе продолжи да биде во нашиот фокус и во борбата за нивната слобода и во нивната евроатлантска интеграција. Украина во ова влада има пријател и партнер. Останеваме силно определени и посветени во нашата недвосмислена подршка и почитување на територијалниот интегритет и суверенитет на Украина во незините меѓународни признаени граници. Се до целосната слобода и во заздравувањето на обштеството од теророт, чија годишнина не собра денеска сите тука. Слава Украини!